затоа што не дозволивме да влеземе во приказните на одредени радикални политичари на политички игри, на политички игри од типот на господинот Каракачанов. Така, ви значи ли тоа што Каракачанов не е повеќе таму актуелен? Па мислам дека пораката е многу важна во смисла на тоа дека спречувањето на европската перспектива на Северна Македонија не е тоа што бугарските граѓани го посакуваат. Бидејќи тоа беше основниот наратив на партијата на господинот Каракачанов и фактот дека не ја доби поддршката од бугарските граѓани, тоа значи дека бугарските граѓани не поддржуваат таква политика и мислам дека ова е најсилната порака која што произлегува од изборите и тоа е таа нишка што ние треба да ја фатиме, дека народот не е против европската перспектива, народот бара начин за сближување и соработка меѓу двете држави и мислам дека тоа ќе се преведе и во политички ставови на партиите кои што добија глас од... Како информација, знаеш, те гледа, че ни три проруски партии исто така не успеа да го побинат цензусот, односто не беа прифатени од граѓаните да ги застапуваат нивните интереси во собранието.